што изгубија мажите, може добиле тросет, може добиле Точно, да. ладен сендвич, нели, можеби. Зависи од која страна ги гледа. Болки во кичмата од спиење на тросет. Леле, убав на мајка, паметен на тато. Балканска дипломатија. Зашто тоа важи? Затоа што таткото бил толку паметен и ја зел мајката за жена. Не се храбри. Ја викам, зашто идете на трето? Има 2 дечиња. Нема шанс, не се храбри. Тоа е храброст, Па дефинитивно. јас сега ти реков иди на пето, ти викаш не. Па не, јас ја изгубив храброст. Факт, кај четвртото толку. Boys don't cry. Па тоа е тоа. Yes, of course. Не знам, не сум размислил сега. Плачеш, плаче која си сам. Дајте ми Јас како стручно лице, одма можам да те поддржам да се расплачеш ако сакаш, да ти олесни. Абе, не ме терета да плачам, луѓе, да плачам ја. Во Делчево дојавме 20 бебиња. Раѓа ми во Неготино и Кавадарци. Браво за тиквешијата. Овозможено од Mint Fintech групација P2P, Осоговски млечни производи. Поддржано од Лимак Хотел, Натура Терапи, Про Хигиена, Ладрија Козметикс, Захарчев Винарија, Флорадикс, Сија Flowers, Кенди, Бела Пац, New Age. Добре, ми дојдовте во нешто конкретно. Оваа епизода е најплодната епизода до сега. Велам така, затоа што во емисијава имам четворица татковци кои што имаат вкупно 13 деца. А темата денешна е демографска обнова. Статистиката вели дека во овие 30 години бројот на бебиња е намален дури за 50%. Па затоа се собравме овде за да одговориме на прашањето зошто се помалку не има. Дали во прашање е женската емансипација која што го прави проблемот или пак е машката деградација? Дали проблем прави женската доминација или пак машката фрустрација? Или пак живееме во време на комфор и себичност каде што грижата за другиот станува непопуларна, а најосновниот човечки нагон создавањето живот се доживува како терет. Затоа со мене вечерва имам мажи кои не зборуваат за демографија, туку и ја живеат. Мажи кои придонеле и кои очигледно уште можат да придонесуваат во демографската обнова на земјата. Затоа се релевантни и како мислења, и како пример, за да со нив го одговориме прашањето зошто се раѓаат се помалку бебиња. Како што реков, ги има четворица, а вкупно имаат 13 деца. Да ги поздравиме еден по еден. Прв доаѓа Горан Папас, саксофонист. Добре ми дошол. Добре ме најдовте. Повели. Потоа, Ѓоко Јовиќ, пеач. Добре дојде. Добре да растежи. Повели. Драган Даскаловски, дефектолог. Добре дојде. Добре, најдов. И на крајот го имаме националниот координатор за демографија, млади и човечки ресурси, Владко Ѓорчев. Добре ми дојде. Добар ден, поздрав до вас и вашите гледачи. Повелето. Откако се сместија гостите, можеме да почнеме. И еве удобно се сместивме и ајде рете да се представите. Јас сум Ѓоко Јовиќ, татко на 4 дечиња, Теодора, Михаел, Јоан и Дарин. Добро. Јас сум Горан Папас, татко на 4 дечиња, Дамјан, Лена, Луна и Лазар. Добро. Јас сум Владко Ѓорчев, татко на 4 прекрасни деца со мојата сопруга, Марта, Филип, Никола и Катерина. Добро. И Јас сум Драган Даскаловски, татко на Кира и сега малку се најдов во незгодно, ќе треба поработам за следната емисија на повеќе. Драган. И дефектолог. Така, да. Драган ќе не биде струката во овој случај, меѓутоа и таму работи струката, значи координаторот, за да видиме на крајот што ќе заклучиме, така? Ние сме фабриката. Вие сте фабриката. Да. Сега ние вака собрани, ние сме некакво координативно тело или сме некаква критична маса? Да слушнам, Владко, ти си по тие термините. Мислам дека е убаво да се чуе вака кога луѓе имаат повеќе деца, така што честитки на сите. Не само затоа што имаат повеќе деца, туку и генерално родителството е една убава работа. Така што
ете во овие новогодишни недели и празници, убаво е да зборуваме за тоа, така што браво, момци, само напред. И за тебе, браво. Најавам за вас. Среќно. И така, и нормално и водителката. Снежа, представи се ти како... Јас сум Снежа Велков, мајка на Дарин и Ален. Така сега. Не ви е незгодно сега? Што да ми е Па сите 4 по 4 деца само јас. Јако, добро. Да, тоа се други времиња. Да. Немаше тоа субвенции. Владко. Добро. И другото прашање ми е, уморни ли сте, момци? Може да се каже дека малку сме уморни. Еве, јас искрено за себе ќе кажам да. Абе се заборава уморот. Се заборава. Се заборава, така викаат. Секој заборавиш. Така? Така што, да. Твоите немаат ни една годинка? Нема, да. Ти види како е насмеан. А што да правам, да. Тоа ми останува. Одмака се Тоа останува. Владко, ти уморен си. Не. Не, Па децата не се ни толку мали, 15 години, 13 години, 11 и 9. Така што ете веќе малци и пркнаа, но тоа се сладки маки, значи не знам, да, во рете, нели, не е лесно, и сите некако така малце кукаме, ама не, тоа е нешто убаво, тоа е најубавата улога, тоа е најпрекрасното нешто што човек може да го направи. Така што не треба да како да кажам, преветрувам очи, иако да, тоа е половина на шега, туку со полна убеденост и со полно срце треба да кажеме, па да, прекрасно е тоа. Фала ти Боже што можам да го имам тоа, што едноставно што имам шанса да ги креувам тие нови деца, што можам да ги гледам од првиот ден од како се родиле и едноставно да сведочам на нивниот живот. Тоа е незаменливо. Добро, Драган, на што најчесто се жалат татковците кога ќе дојдат кај тебе во ординација, затоа што плюс што си нели дефектолог, си и советник за родители. Така? Што вика таткото? Татковците? Татковците? За Многу мајките малку знам се што жалат. не се жалат татковците. Многу малку се жала, да. Генерално се насочени да подобрување на односот со децата. Сега го врските си го прават своето, притисокот го прави своето, темпото на живот исто, сите сме уморни, сите сме до некаде анксиозни, меѓутоа многу е важно да напоменам дека денешните татковци се многу попосветени во споредба со претходно со минатото, да речеме. Така е. Се согласувам точно. Посебно тука во студио, оваа екипава тука. Немаат избор. Генерално Генерално кажи ги имињата на тие што се посветени Ѓоко. Драган, да. Владе, да. Инаку е малку воодушевува тој дел затоа што татковците некако на емоционално ниво се многу понапред во споредба со минатото, а истражувањата веќе покажуваат дека за 7 часа повеќе од во споредба со пред 20 години, да речеме, Поминуваат време. Да. Добро. Добре, па додуше не знам порано што правеле, ама сега па на серии трошат време, така. Добро, неќум да навлегувам, добро, не. Е, сега вика, откако ќе добиеш дете, вака, го губиш правото на сопругата, да биде нели целосно. Го губиш правото на кревет, на спалната, на топол оброк, на испеглана кошула, на гушкање, на мир. Што ви паѓа на вас најтешко од ова, ама најсериозно? Значи, стваја сте изгубиле некои права. Ти, Ѓоко, на што изгуби права? Па вака, јас... Колку време не спиеше во спалната? Па не, такво нешто не си има случајно, да. Јас сум си спиел секогаш на спална, но секогаш било тоа делење, да. Може би потесно, но... На кјош. Па вака, ја не би рекол дека би се пожалил. Тоа е едно прекрасно, едно убаво чувство што еве се имам, керката е близко 18 години, 16 години синчево, третото е 9 и најмалото е 4. И сега веќе малото го тргнавме да не спие со нас и веќе тоа смета. Мене тоа повеќе ми смета. Да. Дека си се навикнал. Па вака навикнати сме тука нешто да ни смета и секога. Ќе се тргне тоа што не смета веќе и тогаш смета зошто не е тука. Значи уште едно, дај уште едно, да Па попуј. видете, ако ја прашаме сопругата, она би рекла да. За уште едно. Стварно. Меѓутоа татко така го Ама на прашате. Ѓоко му е тешко. Ти, Ѓоко, што ќе кажеш? Јас ќе кажам за себе, јас сум максимално посветен родител. Ама чекај, за петото прашуваме, да или не? Па
Не. Искрено Зашто не. не? Не, навистина Па сакам млад да си, бидам малце 85-та. овие изминатите години бев навистина презафатен и цело време сум по турнеи по странство и тоа многу ми фали што не сум до дечињата дома и не би сакал навистина да се навратам сега повторно, поготово кога не сум дома, ми фалат многу со мало дете. Тоа е најголемата тежина да не си донеми. Добро, окей. Горан, ти на што Добро. изгуби право ти кога... Па знаеш, кај нас самата ситуацијата поинаква, бидејќи се 3 бебенца, тројка и кај нас генерално веќе имаме некој систем разработено со дежурства, ноќно време. Како ти кажам, тоа е многу убаво чувство и многу убав момент, меѓутоа Испеглана ли ти редовно кошулата? сам се пеглам во Сам се принцип, пеглаш. да, сам се Нормално, Дали има сами се секогаш пеглам. сготвено? Да, за тоа сопругата наоѓа време. Имаме дома помош, морам да сум благодарен на нашите родители, стварно ни помагаат, меѓутоа со сопругата спиеме заедно, можеби 4-5 пати во месецот, така да речам, да си легнеме заедно. Да си легнеме заедно. Заедно да си легнеме. Добро, како е да се Иначе во спалната спиеме, да, со сопругата, меѓутоа заедно да си легнеме, тоа 4-5 пати во месецот, да. Добро. И добро е, да не се жалам сега, има некој неспијатич. Не спијатич, да, добро. Ти таму Владко да прашувам ли, имаше ли тоа кој спие во дневна, кој спие во спална или? Не, прилично организирано. Значи, ние деца си беа во кревече, некако во тој дел гледавме да нели сопругата и јас спиеме во спална, деца се спијат сами, така што не прво нормално првите месеци покрај нас во кревече, но некако така се организиравме од прилика да имаме подолба на местата и Одма тоа речено, браво, Да, добро така место да што- ги поделиме. да, организирано протокол. Кој како се ради? Дете во Југославија родено се гледаат. Или ме нема тука што. Пионери сите. Добро, кај тебе едно девојче е така, имаш девојче? Да, Кира. И си спиеш во дневната? Не, а зошто така го постои прашањето што изгубија мажите? Може добиле тросет, може добиле Точно, да. ладен сендвич, нели, може би. Зависи од Добиле која страна ги гледа. болки во кичмата од спиење на тросет. Кира спие со нас. Така почнавме во кревече, меѓутоа сега спие со нас затоа што јас сметам и науката го потврдува тоа дека раниот развој е најважен и мислам дека децата генерално до 5 годишна возраст треба да им биде дозволено да спијат таму кај што сакаат. Колку проблеми направи сега? Ама тоа не го исклучува таткото од спалната. Ниту мајката, да спијат заедно со родителите. Мајката посекако не е Тоест, исклучува. Таткото да. само иницијативно се исклучува. Па новите трендови не се баш така. Новите трендови кажуваат нешто друго, дека таткото поминува многу квалитетно време со детето, оставајќи на мајката простор да направи нешто за себе или да следи некои своји интереси. Оставајќи простор мајката да работи за таткото. Да седи дома со децата. Таткото да. Да заработува мајката. треба, Да, добро. И сега има уште едно правило кое што постојано го викаат: леле, убав на мајка, паметен на тато. Балканска зашто дипломатија. тоа? Зашто тоа важи? Затоа Така што многу таткото место. бил толку паметен и ја зел мајката за жена. Па ти мајка паметена, татко убав на мајка. Добро. Ти Ѓоко? Па јас вака би рекол, Поите какви се? На мајка се убави, на тебе паметни или? па убавки се на мајка. Да, Јас ако Ало, ти не важам си за убав? неубав. Вака, јас би рекол, вака, мојата сопруга е мој избор и не ми е криво да кажа дека убави се на мајката, затоа што нивната мајка е мој избор, јас сум си ја одбрал, а нормално се паметни на тата. Добро. Кај тебе, Владко, имаше нешто да кажеш, кажи. Жените се побави од мажите. Добро. А зашто да не се попаметни? И двете, па да, и често. така Зашто? е. Например, да бидат и убави и паметни на мајката. Може, одма се согласувам. Да, така што. Јас искрено кога се родија Лена, Луна и Лазар, на Нате прво што кажав дека сакам да бидат како неа во смисла и физички и психички, затоа што Нате стварно е попаметна од мене. Ја можеби сум малце поснаодлив и поубав од мене дефинитивно, така да ќе ми биде И после мерак. кога ќе порасна да рече, еве ги твоите деца, на тебе личат, све тоа. Па кога ќе пораснат, аж
има време за тоа, меѓутоа ја би бил среќен стварно ако се целосно како мајката, така што не ми е криво воопшто. Добро. Твоето? На тебе е убаво, на тебе е паметно, на Моето е, јас и супругата сме со кафеави очи и кафеави коси, мојата е со плава кафеави очи, кафеава коса, а мојата е со плава коса и плави очи. Значи влече гениот претходно, уникатна е, инаку мислам дека е некоја балканска дипломатија. Искрено, затоа што нели колку е убаво на мама, убаво, а на тато? Ај на тато паметно некако. А инаку пак да кажам малку од истражувањата, најголемиот дел од интелигенцијата, предиспозиција за интелигенција се наследува од мајка. Да, точно. Значи паметно на мама, Да. и може да биде убаво на тато, може да биде снаудливо на тато. Да, снаудливо на тато, да. Да, добро. Сега вас кога ќе ве слушна дека имате 4 деца, што прво ви викаат? Викаат сигурно и браво, меѓутоа што мислите дека се крие за тоа браво? Типот колку сте храбри или колку мислам дека ја тоа никогаш не би го направил, но има и некои кои што на пример замислуваат дека нели сте малку позаостанати, па викаат овие што име со традицијата, не. Браво. Ќе кажам за себе, се нашол многу пати во ситуација со луѓе кај што не се храбри. Ја викам, зашто идете на трето? Имаат 2 дечиња. Нема шанс, не се храбри. Тоа е храброст дефинитивно. Па јас сега ти реков иди на пето, ти викаш не. Па не, јас ја изгубив храброст. Кај четвртата толку. Не. Ако даде Господ, да, и вака. Господ не дава, знаеш кој дава. Дава, има третото детенце, така ни, Господ ни го даде. Така. Не сакајќи, да. Добро. Не сакајќи, ама го засакавме. Не, Третото не сакајќи, Сакајќи, ама не планирано. Да, баш така, не планирано. Сакајќи. Нас ни викаат благослов, Так. сите, тоа е најголем благослов. Кај вас се и природно се зачнати? Природно, да. И баш. затоа во приказнава и со Владко и со Ѓопот имаат 4 деца, меѓутоа етапно. Так. На 2-3 години разлика, кај нас трите наеднаш дојдоа. И Ја бе мајстор, ја мајстор сега што. Храброст, да, и е храброст затоа што многу од сега да не кажувам кои клиники не советуваат да размислуваме на редукција за да ги донесенате сите плодови како што треба до крај. Меѓутоа бевме храбри и решителни да не пристапуваме кон редукција и да одиме до крај од аспект на мислејќи дека секој биде во ред и само со позитивни мисли навистина така испадна. Така што дефинитивно е и храброст. Добро, а ти кога дозна дека ќе станеш татко за првото дете, каква беше? За првото дете, за Дамјан, кога дознав дека ќе бидам татко, дефинитивно бев многу збунет. Така? Многу поинаква емоција од сегашната информација дека ќе бидам повторно татко. А сега беше интересно дека првиот преглед, нели, само дознавме дека сме трудни, на вториот преглед... Чекај, дознавме? Дека сме трудни. И ти? Дека, Не, многу ми е интересно тоа кога ставате во... Па нели заедно све правиме. Да видам, имаш ли стри после пораѓајот? Па сега, там хипотетички малку... Има болки во кичма. Да навлеземе во тоа семејство, брак, заедница, нели, све правиме заедно. Добро, во ред. Значи, кога дознавме дека е трудна, првиот преглед ми кажа, нели, да, трудна си, вториот преглед дека се близнаци, а третиот преглед ни кажа дека се веќе триплети. И на четвртиот? Па, го прашав доктора дали на четвртиот има шанси да се 4 и каже, мислам дека не е затворена е веќе. Го сменивме докторот. Продавницата затворена и така, да. Добро. Ајде сега пак кај струката ќе се обратам. Зошто е толку специфично прашањето кога ќе се обратат на жена, дали сопругот ти помага околу децата? Жените обично се навредуваат. Дали е тоа навистина прашање во кое што треба да се свати како навреда? Типо дали сопругот ти помага со деца? Па веројатно по дефолт оди дека обврските се делат веќе. И сега, ако споредиме, ние сме навикнати на некој балкански стил предходен, кој што е, нели, мајката има едни обврски, таткот има други обврски, со текот на времето, колку подостапни ни се информациите, се менуваат перцепциите и дојдовме до време кога обврските се поделени и мајката прави оди на работа, да речеме, Добро. и таткото помага дома во секојдневните активности. Ако е дом. Зошто не би бил дома? Добро, Па, значи работа е. зборуваме. На турнеја е Ѓоко.
Да, ама зборуваме Неве на за татковци настапе. кои што сакаат да бидат вклучени. Не зборуваме Ама за еве некои го кои Ѓоко што вика дека сака, ама не може на турнеја, иде во Ама Австралија. добро, тоа е исто и со мајките. И мајките сакаат да поминуваат време со децата, ама одат на работа по 8 часа. Одат и Татковците тие исто. на турнеја во Австралија. Да. Иде. Не се само татковците. Да, има и Па, нормално. мајки што Ја мислам дека зборот помош треба да се исфрли Добро. од речникот кога станува збор за семејство и за фамилија, неколку пати сум го кажал. Затоа што тој збор кога веќе се употребува помош од старт веќе обврската на некој друг пат ти помагаш. Ја. Па Мислам таткото дека не е, не треба таткото да се е исто употребува веќе подеднакво зборот важна помош. фигура во Се согласувам, растот кај децата и како согласувам. улога во семејството. И така би требало да биде. И такви се веќе современите теории за Добро, а обратното за родителството. прашање, не знам сопругата да се праќа жената, а дали ти му помагаш на сопругот во работата? Па не Сакам да знам. ве одбранам денеда. Да, не, во само се. си- Па така требаше да не прашаш ти. Дали Да. сопругата Дали ви помага? сопругата ви не прашувам, дали сопругата ви помага Така во треба да работата? А да ти кажам. Помага, да. Не, се смени веќе времето и прифаќањето на децата и улогата на таткото во споредба со претходно. Сега мислам дека сме подеднакво вклучени сите. Барем од моето искуство, јас досега сум преку 700 семејства на национално и интернационално ниво сум работел, односно деца и семејства од прилика околу 1000. Така да, мојата перцепција за татковството е изменета и тоа се трудам и преку социјалните медиуми да го Ми се допаѓа. да го споделам. Ми се допаѓа, значи повеќе Голем време број, поминуваат. голем Да. број, да. Добро. Сите вие сигурно поминувате многу повеќе време со Да. со децата. Освен кога сте на турнеја и на Освен да. Или кога се жените на турнеја. Добро. Сега, пошто нели вие сте нечиви деца, така и така сте почнале. Обично секогаш во фамилија постои едно дете кое што е ај да е здраво и живо. Така имате браќа, сестри? Да. Вие сте од кои сте? Од тие кои што е ај да е здраво и живо или е она баш? со Јас кое сум што крал се на мајка. гордеат? Ти си Крална мајка. крална мајка, така? Добро, ти Ѓоко? Па исто така би рекол, ја бев мајка ми мене ме обожаваше. А татко ми можеби беше повеќе со брат. Добро. Се поделиле кој кого е, да се Па- сака едното дете, друго. Еве, гледајќи на работите и по другите семејства, има така поделени дечи. Мислам, во Добро, тоа не Старото свесно, време. не свесно тоа се прави, не дека е тоа свесно. Не свесно е тоа. Добро, ама едното е гордост, не знам така некако доаѓа. па Гордост не е тоа гордост, едноставно можеби во некој извесен период повеќе нешто направило, постигнало, па мајката или таткото повеќе се фалеле со тоа дете, не дека се гордеат помалку со другото, меѓутоа ете едноставно по така. Така бе да е здраво живо. По... Ти имаш брат, сестра? Да, имам сестра. И секој кај вас беше да е здрав и жив Владко или сестрава? Мислам дека најдобар хотел на светот и во галаксијата во кој што човек може да престува е хотел Мама. Да. Добро. Исхраната е најдобра, услугата е најдобра, лиштата исперени и така натаму, така што е една голема доживотна вечна благодарност до мајка ми, затоа што сето тоа таа го работеше со многу љубов, со големо срце. Те и поддржали така. во твојата идеја да бидеш тоа што си, да се занимаваш со политика, Да, зашто да, нели апсолутно. татко ти беше Да. доктор, така? Да, татко ми покоен беше доктор. Па добро, сега не може секој. Мајка ми е, например, доктор, така што... Знам дека. Ама што ти не си добро станал и сме обично. покриени, да. Кога има такава фамилија, нели, обично нели дека Да, треба да стане да, синот да. доктор, он Да. нека е здрав и жив. Нека е здрав и жив, Нека така. си здрав и жив. Да. Добро. Кај тебе, Драган, како е? Па, ти си некако си, да речеме, си доктор пак, како и да е. нели? Да, ама со сестра ми се менувавме ние на периоди, едниот беше да е здраво и живо, па после така си правевме ти? епизоди. Сега мислам дека и двајцата сме исто гордост на. Добро, окей. Ги спомнав родителите затоа што нели многу влијае начинот на воспитување и воопшто нели кога се создава семејството, но и нели во какви мажи ќе израснете. Сега моментот на машко си не плачи многу се оспорува, меѓутоа јас сакам да ја свртам приказната па да ве прашам вака, дали мислите дека тоа е погрешно? Или пак зад него стои забрана, не стои забрана за емоции, туку порака дека решението треба да се бара во себе, а не во кукање. Затоа што сега нели машко си не плачи, па едноставно нели демек
дозволено е да покажеш емоции, па машките стануваат помеки, па да не речам лиглиња. Па не, ја на Дамјан баш го не го мотивирам да е плачкот, ама на работа, меѓутоа секогаш му кажувам ако ти се плачи, исплачи си се и не е срамота да плачеш. Добро. Затоа што сега Лазар е многу мал, Лазар не му кажувам ништо, си плаче. Плаче. Само плаче. Така што мислам дека е погрешно ако родителите на своите деца им кажуваат срамота е да плачеш. Да, срамота е да плачеш за без никаква потреба за нешто што не ти купил или слично. Меѓутоа ако емотивно осеќаш потреба дека треба да се исплачиш, апсолутно треба да се поддржат децата и да се исплачат убаво, затоа што и плачењето е еден убав лек кој што ќе ти чисти емотивно. Барем ја барем сум плач кој си плачам јас на Немој тука да ми се расплачеш. Не, сега нема да се расплачеш. Не на серии, не гледам серии, меѓутоа така на некој убав момент, на некој филм, на некој Ето едноставно, не знам, да, на некојаш на апсурдни работи, меѓутоа може да ме допре да си се расплачам без никаков проблем, мислам, не се срамам и помеѓу луѓе да си се расплачам едноставно. Така и со се мрсулавење, со се све оригинал. Не се мрсулавам многу, меѓутоа со сите салтанати некогаш кога треба си одам до крај. Па да си прав. Одам до крај, кога треба одам до крај, да. Добро, Ѓоко, ти како гледаш на тоа машко си? Па, лак, јас мислам дека не постојат родители што ги учат децата да не плачат затоа што и да го учиш детето да не плаче или да плаче, тоа е до самото дете, до самиот човек, или ги има тие емоции да заплаче или ги нема. Има луѓе кои што навистина на такви некои емотивни моменти, кога на тие моменти не знаат солза да пуштат, а јас ќе се расплачам и многу други луѓе, пример, кај што сме се нашли на таа ситуација, има луѓе гледаат дека зашо плачат? Тоа се значи без емоции луѓе. Така да не верувам дека има родители што ги учат децата да не бидат плачкоци или слично. Така да тоа е до самиот човек. Владко, ти кажува, сигурно тебе ти кажувале, немој Владко да плачеш. Срамота е машко си. Boys don't cry. Па тоа е тоа. Yes, of course. Не знам, не сум размислил сега. Ако плачеш, плаче кога си сам. Кога си надвор стисни зави. Така. Понатаму дигни глава, нема главата горе. Не знам, сега, окей, сите сме луѓе од крв и месо, нормално. Сега некојаш никој не плаче, пошто му е лесно, ако најубави се, нели, солзи радосници, баш на темава. Ја вака сите 4 деца кога ги видов кога се родија, солза ти доаѓа. Ето така што. Ама таа е поинаква солза, не е. Да, таа е поинаква солза. А кога ти е мака, па боже мој се, тоа е животот, ама нема откажување. Добро, тогаш како се, тоа било храбрење на децата, нели? Немој машко си не плаче со цел, нели, како што реков, да не кукаат, да не бидат. На кој начин тогаш сега им се влева самодоверба, им се кажува дека треба да бараат решение, затоа што он ќе си поплаче през града, ќе дојде кај мама, ќе си поплаче, па после ќе подпорасне, па ќе си поплаче. И тогаш дали стануваат помеки денешниве мажи? Ајде, Драга. Па, јас се сложувам со се ова што го кажа, само би сакал да напоменам дека многу е важно во која фаза се наоѓа детето и во која фаза ќе го поттикнеме, ќе го бодриме да се исплаче, да ги искаже емоциите, или ќе му зборуваме за тоа колку е важно да некогаш застане, се контролира. Ако е фазата на негација, нормално вие можете колку сакате да зборувате и само повеќе штета ќе се направи. А инаку се согласувам со Горан, сметам дека генерално секоја личност треба да има вентил канал и дека треба да ги извади од себе емоциите. Сега можеби не на серии, не толку експресивно во дадена ситуација. И не пред луѓе, гледаш, Владко рече не пред луѓе да се затвориш у армани да си плачеш. Добро, си индивидуално да гледаш. И сега му се плаче. Не ми се плаче. Го искаравме. Не, си правиме муабет, нели? Дајте ми Јас како стручно лице, одма можам да те поддржам да се расплачеш, ако сакаш да ти олесни. Абе, не ме терета да плачам, луѓе, да плачам, ја само си кажувам. Жадет подели. Да, само си Рамчиња овде да. си кажувам дека Пуштај нема турска серија, Па нема, јас се сложувам со тоа дека воопшто нема ништо со. А не викам да се расплачам од што водава ми е многу вкусна, не колку водава, така, меѓутоа. Да. Се шегувам, да. Тогаш што е, значи уште едно нешто има кое што. Иако е многу убава вода.
од солзи е. Многу убаво. Ништо стана. Да. Сега клучното прашање. Ако дојде синот, без разлика керката, мада повеќе синот, да праша тато како се станува маж, ај да видам што ќе му каже. Како се станува маж, Владо? Со војца. Зашто мене прв? Како што рече, нели, стручната лице преку пример. Сега, Така се стануваш и му викаш, вака се станува. Не, ама ние, например, во наше време, минатиот век, тоа го гледавме од нашите татковци, тоа го гледавме од нашите дедовци. Така што, ете, тоа е тоа и таа наша генерација, ние треба да бидеме сега пример. И, нели, ние себе си, демек, се доживуваме као нешто млади или така, ама не сме баш млади, ние сме веќе луѓе во средни години, а малци и поише од вас, така што Преку пример. Преку пример, да, и например да видат децава, посебно машкиве, например, дека си ангажиран, дека ја почитуваш сопругата или нивната мајка, дека сакаш, дека ако треба некој од 2 саца бајле да отиде да купи сируп, да седне у кола и да купи сируп или лек против температура, ти го правиш тоа, или ако треба некој нешто тешко да крене, ти ќе го направиш тоа, или значи едноставно да има некои работи кои што тебе ќе те направат тоа што си, затоа што никој друг не може да им биде татко на твоите деца, одошто ти самиот. И тоа е таа приврзаност, тоа е таа една човечка димензија која што на крајот на криштата не прави луѓе. Добро. Ѓоко, како се станува маж? Облакаш панталони? Баш пред Се некој ден бричиш. видов, Се бричиш и станеш маж? Баш пред некој ден ми излезе такво едно видео кое што голема вистина стои во тоа едно видео. Доаѓа синот кај таткото и му вика: тато, јас ќе се женам. Му вика: ќе се жениш? Извини се. Ама зашо се извинам? Извини се. Не се извинувам зашо што напред. Па вика: не си спремен за жена. Добро. Значи, ако треба да се жениш, треба директно да си спремен да се извинуваш. Без потреба. Така се станува маж. Така се станува. Извини. Зашто? Зашто ќе треби? Не, вака, значи за да станеш маж треба навистина да си спремен. Треба Значи, толку ти е едноставно прашањево, а толку е комплексно. Како да ти одговорам, како мислам, Кетските прашања се најкомплицираните, иако се нели наједноставни. Така. Прашањето е навистина добро, така да Добро. нормално Ако треба да е детево пред се и психички спремно за да стане маж и физички, и ментално здраво се. Со XY хромозоми. и тоа е, да. Добро. Биологија. Како, ајде? Да, не знам, вака сега ме збуни скроз. Ја мислам дека ствари кога веќе си спремен за превземање на некоја одговорност посериозна, тогаш веќе стануваш маж. Спекна, ево, родител кога стануваш, дефинитивно размислуваш на еден поинаков начин и стануваш и похрабар и посвесен за себе, за луѓето околу тебе. Мислам дека маж не се станува маж со физикалија, со мускули, со агресија, со нешто видливо. Мислам дека мажот како дефиниција повеќе психолошка состојба. Кај човекот дека што вика Владко, и во 2 сабале да станеш, да трчаш, да одиш по нешто, не дека тоа те прави поголем маж, меѓутоа сепак како една целина, како цела слика, одговорноста кога ја имаш како таква, како состојба правамува, мислам дека тогаш стануваш маж. Добро. Мислам дека одговорноста го прави човекот поголем или помал маж. Да, може. Знам дека он следен само да не ми избега мислата. Мислам дека стануваш маж можеби оној момент кога не си себе си најважен во животот. Точно, да. Да, значи, затоа што кога сме имале, не знам, 17, 19, 20, 22 години, јас и така натаму. Точно. Но оној момент кога ќе речеш, чекај, има некој поважен, дали е тоа сопругата, дали се тоа децата, мислам дека тогаш си маж. Значи, и се во свое време, значи, не може, не знам, на 35 или на 40 години да се однесуваш кога имаш 17.
Не. На 17 биди си како на 17, на 19, на 19, сите сме биле млади, ама кога ќе дојде времето, на 30, 35, 40 години, едноставно, како да кажем, треба да бидеш домаќин, треба да бидеш поддршка на своите семејства. Се согласуваме со сите дека така се станува маж? Па сега дефиниција баш дека така маж се станува или жена не е важно, значи ова се што го кажа би требало да биде одлика на човек. Ние тој момент го забораваме и се делиме малку на машки и на женски, биолошки во друго време се станува маж и се станува жена, ама овие карактеристики да би требало секој нас да ги има, без оглед на тоа дали е маж или жена. Добро, тогаш ајде да проверам како вие ги воспитувате децата. Може? Имате керки, сите имате керки? Ама и после тоа ќе го оставам. За сега го имам по еден специфична ситуација во која што значи ќе ве ставам, па за да видам вие како ќе одреагирате за вашите деца. Леле, Горан, во саксофонот дечките напикале лего коцки, а ти за 30 минути имаш настап. И не можеш да ги извадиш никако. Значи се кривиш себе си, повишуваш тон на сопругата и на децата или откажуваш настап. Значи што? Како? Бараш саксофонот колега. Саксофонот ти напикале лего коцки. Не можам да ги извадам, така? Не можеш да ги извадиш. А можам да свирам? Не можеш. Не ми работи инструментот, сакаш да кажеш. Работи, да. Имаш Резерва, резерва. барам, саксофонот, ниту се расправам, ниту ништо одам, се снаѓам. Не ти е она кој е крив за ситуацијата. Па јас сум крив што? Мислам, јас сум дозволил инструментот да го давам на некој да го користи како играчка. Тој не е играчка, тој е алатка за мој алат. Добро. Така што Ќе се снајде, готово. Ќе се снајдам, да. А после што ќе му правиш? Со играчки што ќе правиш? Па ќе го носам на сервис, ќе вадиме, ќе се снуѓаме, што да правиме. Добро, сега Ѓоко. Ќе ги фрлам после нормални играчки. Не сакам лего коцки, затоа јас ич. Ѓоко, за тебе имам специфична ситуација во која што керка ти, да речеме дека нели, веќе е возрасна и одлучува дека нема да се мажи и нема да има деца. Сега, дали ти себе си се прашуваш каде си сгрешил во воспитувањето? Ја обвинуваш околината или прифаќаш без осуда за никого? Му се смени ликот. Ама и прашањето да се смени ликот. Вака, а мојата најголема желба е да направам свадба, таква убава, како што и јас, може би ќе биде мала, нема да биде голема свадба, но најголемата желба ми е кој ќе се омажи керка ми. И прашањето ми е сега ова малце, па не знам, не би ја обвинил, но може би ќе бараме начин дека ние нешто сме криви нешто околу сето тоа. Дека ние не сме постапувале нешто, не знам, искрено. Не знам. Тешко е. Што и да кажам. Добро, види Драган. Не ќе да се мажи, све вика толку. Ќе убедувам. Ќе убедувам ти. Драган што ми прави мак. Ваква ситуација. Не знам. Ти не знаеш. Не знам. Веројатно, не, секако би добила поддршка, каква и да е одлуката. А и веројатно би се обидел нешто да променам околу тоа. Ама од друга страна па работите се менуваат и се во свое време доаѓа за секој год, така да. Добро, ама подолу ми се прашањата за тоа дека дели женската еманципација и дека одлучуваат да не се зимаат и да немаат деца и сето тоа. Затоа и тука некако. Ама и ова го имаме веќе како реалност. Па го имаме. Да, на годишно ниво Владко знае подобро, но од прилика тоа што следам статистика околу 1500 се деца вонбрачно родени. Нема да се мешаме во било чии право на избор. Значи тоа дали некој ќе има деца, кога ќе има деца, дали ќе стапи во брак или нема, тоа е длабоко лична и приватна одлука. Но голем број на социолози и психолози исто така сега гледаат дека се повеќе и повеќе има еден феномен на епидемија на осаменост. Да. Значи таа епидемија на осаменост, каде што луѓето се атомизирани, каде што сите се на телефони и социјални мрежи со антисоцијални ефекти. Значи не може телефонот или виртуелниот свет да биде замена за човечки контакти. Не може тоа да биде замена за било кој лајк или споделување или коментар на социјална мрежа, не може да биде замена за една преградка, за еден бакнеж, за еден човечки однос. Така што мислам дека во тој дел
личниот контакт, човештината, допирот и интеракцијата, па ако сакате и љубовта е незаменлива. И во тој дел мислам дека семејството, брачниот другар и децата се едноставно најдобар лек против осаменоста. Мала дигресија ќе направам со муабетов, ама имам за тебе една многу специфична ситуација, затоа што ти беше во една многу специфична ситуација. Владко, се случуваат студентски протести. Син ти и ќерка ти викаат: "Одиме тато да штрајкуваме со глад." Што ти им советуваш? Нема фајде од тоа деца, им даваш совети или им се придружуваш? Како да кажам? После колку години ова? Ке гледам вести, може некоја солза ќе има. Не знам, И двајцата рачунај. Секој Гете вели, секој човек е вселена и галаксија за себе. Така што секој дете нека си ја следи својата звезда. Кажи што ќе правиш, имаш искуство. Нека се здрави и живи. Тоа е тоа што ќе речеме. Што и да кажам, знам дека нема да ме слушаат, кој ја што не сум слушал. Добро. Така што, не знам, едноставно, нека биде тоа некоја кауза која што е добра, некоја кауза што е позитивна, некоја кауза што е поврзана со некоја емоција према Македонија или нешто што е поголемо од нив. Така што потврди, протестите ќе ги потврди тато, да, така што гладува и тато со нив. Нека си раста децава, тоа е тоа. Секој дете со своја среќа. Што да им кажам, ќе ги искарам, нема што ќе им кажеш. Па ние што сме ги слушале нашиве деца, пардон, нашиве. Сега, последната ситуација ми е многу специфична, затоа што сите имате ќерки, ви го читам јас воведот, а вие само треба да ми одговорите што ќе кажете. Океј, и ќе одиме на реклами. Значи вака. И така тој го паркира новото Порше пред нивната куќа, чекајќи таа да излезе. Ќерка ви да излезе. Моторот работи, музиката тивко свири, а тој е сигурен дека ќе остави впечаток. Во тој момент од вратата не излезе таа, туку се појави таткој. Таткото го погледна Поршето, го погледна момчето, се насмевна и му рече: Што си му рекол ти како татко? Дете ти чии си? Колку коња е колава? Мислам дека кого и да бараш си ја утнал адресата или дете од која партија си? Крка ми во колата е? Не. Он го паркирал Поршето. Пред куќата. Гледаш каква тишина беше муабет. Значи доаѓа со Порше, он искача и чека да излезе девојката, односно ќерка ти, и ти искачаш. Момче на мојата ќерка. И ти што правиш? Што прашуваш? Ке му махну? Па не, генерално ќе видам љубезен, ќе се представам, ќе се запознам со... Ја немам предрасуди, затоа што денеска многу млади деца заработуваат многу добро и не верувам дека сите деца млади кои што вожат Порше, се го заработиле, го добиле како поклон. Ќе ја пуштиш одма прв пат доаѓа, ќе ја пуштиш одма директно да се вози у Поршето, значи... Па тој што дошол дома да ја зема, значи не се гледаат еден ден. Значи ќе ја пуштам, да. Ќе го прашам. Ќе те прашам за 20 години, ќе видиме. Па ќе ја пуштам, што? Што преживен? Јас вака, да не го познам. Слободен човек. Прво, моето излагање, додека го читаше прашањето, излагам и само кажам, Теодора не живе овде. Гледаш ли? Тоа е тоа. Прав татко така. Ти веќе ја пуштиш. Па, ама сега зборуваме за ситуација дечко и девојка се во врска дошол да ја земе дома. Мислам да ја земе да излегуваат од надвор. Владко, ти што ќе направиш? Што ќе го прашаш тој со Поршето? Колку години има? Добро. Кога ќе се вратат? Дали внимателно вози? А после тоа уште прашање од сопругата, пошто треба на апелација да ја пратам. Пак уште еднаш, не знам, значи луѓе
Ќе имаме еден куп ситуација кои што нема да знаеме како да постапиме како родители. Па и ве тренирам сега тука. Да. Да видиме кој да каже. Ова ко она Beverly Hills или како беше, она со Meg Ryan филмовине. Снежа, кога ќе има Кирка ми 20 години, веќе е ирелевантно ја што ќе кажам. Значи 16 има. 16? А не. Чекај, не. Бараше начин како да се извади. Не, па ти не кажа дека има 16 Па години. сега хипотетички е сега, ама еве 16 години. Не ја пуштам. Па не ја пуштам апсолутно, човек. Глед, знаем дека нема да ја нормално? пушти, ама као либерален тука татко. Па добро, мислам дека веќе 20 години девојка изградена, студира, Убаво има. си кажа, Ѓоко не пушта. Владко си поставува круцијални прашања. Јас се излетав. Владко На поставува. интервју бија Се истрчав. Дали го поминаш интервју? да видиме. Се истрчав. Добро, Не, да. Владко поставува прашања во кои што го наведува сам да си замине, ме разбираш? Да кажа, не, многу прашања си ода. Ја не че има право. Добар се Ова ти, е ама. така ти, Слушај, значи. Ај дој за до година дојди. Дојди друг. Не, бе, на 16 години како ќе пуштам кирка тама на работа. Гледаш. Ја мислам дека веќе голема Па ја мислам и 20 години. 20 години да има и 22, тако, не го познат. Не, поентата Дечко, ми е значи, дека до 20 години ако ја мојата кирка не ја научам на основни животни, етички, морални вредности, што и да направам, што и да направам касно е веќе. Ја мислам дека децата треба до кај 14-15 веќе да ги имаме така, не да ги имаме, не дека ние ќе ги креираме, меѓутоа по пат на учење од нас како фигура родител. Ако не се изградат како личности до таа возраст, понатаму мислам дека што и да правиме ќе биде све. Еве да те утешам до 25 тоа. Дај Боже, супер. Има фора. Да, дај До Боже, 25 да, се извршните функции. За да може прво да процени дали треба да излезе и со кого треба да излезе, а друго, многу поважно е да го каже тоа дома пред да се случи. И за тоа имаме шанса нели во пубертетот, најголем дел, тоа се најкритичните моменти. Меѓутоа, генерално децата кои што се растени во ваков тип на семејства, нема да дојдат до ова, така да не се плашат. Добро. Он не утеши, а ти што ќе направиш, Драгане? Што, јас не живеам во Беверли Хилс прво, друго живеам во зграда, така да Хипотетички е Не, прашањето. серијата беше, нема серијата. Нема да ја Брендон пуштам. и Бренда. Нема да ја ако е пушти. малолетна, нема да ја пуштам секако, а и мене ако ме е гледаш како полнолетна, ја испаднав психотатов девојчево. Па не знам дека 16 години има сега. не, добро, Ја не знам колку има девојчето. види на 16 години веројатно 10 сат ќе биде дома. Така да. Гледаш ли? Добро. Добро, окей. Ќе се договориме. Окей. Ајде, идеме на реклами. И еве се вративме, добро се усогласивме Горан, значи погрешно си го разбрал прашањето. Да. И вистинското прашање кое што требаше да му го поставиш на дечкото беше што порше? Да, која година е пршето? Ето. Дали има голем сервис направено? Па јасно. Да. Какви гуми вози? Па добро, Нели? тоа се гледа, ќе го прочитам само. Не, па гледаш, да. Под халубата не знаеме што има. Можеш сервисна книшка да побрасам за да бидеш. Гледаш ли, сервисна значи историја. не е туку така лесно Си кога го ќе ти прода дојде. девојчето. Посебно кога нели доаѓа девојче, затоа што не е исто Да. со машките и со женските А, деца, да, да. ти имаш две. Да, така да. Да, 2 со 2. Добро. Се разбравме дека Да. не го продаде Не, ќерката. не го давам. Тука имам подароци за вас, но но добро, ајде доаѓаме некаде при крајот до самата суштина на нештата. Значи, кој е виновен што има толку помалку бебиња што се раѓаат? Вие сигурно не сте виновни затоа што влегувате во позитивната статистика. Да. Но да не се распленуваме нели на други, ова е виновно, тоа е виновно, дали мажите или жените? Кој повеќе мислите дека тука не се охрабрува или дали женската емансипација или не знам мажите се наљути, а овие премногу стана емансипирани, па сега што викаш ти Горан? Ја мислам дека нема тука машкото, женското во ситуација, него мислам дека начинот на живење и стресот си го прави своето и една од главните причини за луѓето да немаат ни премногу и време да размислуваат на таа тема. Што тоа е моје мислење. Како нема Ако време да сакаш, размислуваат за осуди на ме. деца? Да. Не за деца, него не се решава за тоа што самиот начин на живот е премногу турбулентен, стресен. Ѓоко ти се смее. Кажи И Ѓоко. така. Размислам, на вака, секогаш кога идам на настап,
И обавезно младите брачни парови кои што се зазимање ми викаат, ако не ми пееш ти на свадба, јас свадба не правам, не се женам. Така да голема причина и кај нас, кај мене и у бендот, значи мора да сме стомни за да направат свадба. За да има деца. Така, што вика, ако ти не доеш на крштевка, не уствари тоа што се родил. Не сме ние. Добро, за второто после кај Нема зимање, нема дечиња. Така? Добро, окей. Владко, кој е виновен, мажите или жените? Еве ти, имате ли вие, не знам, некакви не планови, туку статистики, дали воопшто разговарате на тоа кои повеќе се меќка околу тоа да има деца, мажите или жените? Мажите сакаат, ама жените не даваат. Не може да се редуцира прашањето на тоа сега, па да идеме, не знам, во полова дебата, родова дебата и слично. Децата кои што ги имаме се резултат на сите нас и на времињата во кои што живееме. Но живееме во некои времиња каде што можеби децата не се онолку приоритет колку што беа своевремено. Ако видиме на пример во Македонија 1950 година со 1,2 милиони жители, излезени од Втора светска војна со 24.000 загинати, убиени. Македонија со 1,2 милиони жители има 50.000 родени бебиња. Минатава година Македонија со 1,8 милиони жители, значи 50% повеќе жители, има 16.000 родени бебиња, 3 пати помалку. Има луѓе кои што имаат пишувано стотици, илјадници страници и тешко е да се најдат сите одговори, но незаменлива е личната одлука на поединец или личната одлука на двојката. Ако сакаш нешто, ќе најдеш начин. Значи, да ги сакаме децата, да бидеме приврзани за нив, да сега едноставно размислиме за тоа која за 10, 20, 30, 40 години од сега, како ќе изгледа нашата софра за стара нова година или за некоја слава или за некој бадник. Значи, дали сакаме таа маса да биде од 1 метар или сакаме маса од 10 метра. Ја им посакувам на сите да нивните маси, кога ќе бидат тие убави моменти, да имаат со кој да ги споделат. Така, да. А треба да ги споделиме. Размножувајте се. А да ги споделиме со нашите деца, со нашите снаи и зетовци и со нашите внуци. Вие колку ќе имате Многу сватови. Многу сватови. И многу сватови ќе има. И тој со поршетка. А добро, како вие размислувавте? Значи, планиравте, и што вика, значи, треба сепак да се одлучиш. Тоа си одлука или тоа се едноставно знаеш, се сака, така оди природен е процесот, нели? Се земаш со некого, имаш деца. Тука нема многу мислење? Па ама зашто да мислиш? Нели е биолошки се е природно. Зашто да мислиш? Да. Он више мисли на второто дете. Не, јас мислам натака. Да убрзам малку. Инаку би се сложил јас со сите се што кажа, затоа што прво се менуваат времињата, условите се менуваат, удобностите се менуваат. Зоната на комфорт се проширува и некако се повеќе гледаме да не ја нарушуваме таа зона на комфорт заради притисокот кој што го живееме, мислам кој што ние веќе секојдневие. Мислам дека тоа е еден од факторите, а другиот, тоа што го кажа Горан, луѓето многу ако отворат digital well-being на телефоните ќе видат колку време од денот пропуштиле. Аха. Значи, а тоа се движи од најмалку 2 часа. Така да тоа е тоа нарушување на комфорот кој што веројатно влијае на единката да стапи во брак и да сака да има деца. Дефинитивно не сакаат да си го нарушат комфорот и колку што е поудобен животот, толку помалку сакаме да си го нарушиме со таму некаде менување пелени, со не знам дете да плаче, па после да се секираме или па не знам одговорноста не би се ја основало презимале. на тоа, се извинувам. Добро. Значи мислам дека не е тоа основата, затоа што имаме милион фактори кои што влијаат, има луѓе кои што многу сакаат не може. Добро, не може. за тоа не зборуваме, за жал има такви случаи. Да, генерално сметам дека темпото на живот влијае врз перцепцијата наша и врз начинот на кој што ние функционираме, затоа што прво намалена е социјализацијата. Се сведува на комуникација преку социјални медиуми, претежно. Не се наоѓаат уживо. Да.
А за да има бебе мора уживо. Мора во живо да се сретнете. Мора уживо да се. За жал. Па може не знам да им кажеме. Билатерално. Чекор. За жал треба да се сретнат. Треба да сретнете уживо. Да, И да. како рече? Што рече? Кој го даде предлогот да се исклучи Евана да исклучи струја? Од колку до Јас. колку, Владко? Ти не е Да. Драган. Значи од колку до колку да нема струја? Па кога ќе се стемни веќе. Да нема струја више. Да. Парно нека имеот да биде И жешко. да биде тоа. Да се раскомотат. Да биде топла. Ама така се едноставните работи. Ова Снежа емисија пуштате во 11 на вечер. Ти можеш Приручник Не купатство за све. И така И многу е тогаш битно. тркот дојде. И тогаш доаѓа Штркот. штркот кога ќе се стемни, он иде по оваквото, да. Не, има еден друг дел, а тоа е на помладиве генерации треба да ми ја пуштиме пораката дека се поминуваат и гужвите, поминуваат и анксиозностите, и ќе може ли, ќе биде ли окей, нема да можам, ќе имам ли време, не бидем, ќе биде окей. Одлично, фантастично кажам. Јас сега да ви дадам подароци. Па Значи, затоа ако дојдовме. подароците Ети да Снежа да не пофали, фала Богу, нешто кажам. Фала Снежа. Ама сите убави работи ги кажам, плюс дека сте тука затоа што сте стварно убави луѓе Да, фала. и плодни. Да. Тоа е тоа. Добро, давам подароци, значи Алче Неро, значи тоа ви е една органска линија. За дечињата имате. Да, сме мислеле за сите. Да, побели. Ги имате сите, да си ги проверите. Значи да ми бидете здрави, храбри, еве, и да бидете смирени. Имаме тука алфа мейл и имаме ашваганда. Значи прво иде ова, па после иде ашвагандата да се смирите. Тоа за овие што уште едно дете ке. Така не пазите. Чекам тестот За да ми Драган. го покажеш. Да, ќе ти пратам слика. Да ми ова, пратиш. Да, Драган, да те појачам. Добро. Да, Флора, не го така се почувствував. Кашичка. не се спремаме, гледаш како, да, Флорадикс. Ама и вино има. Така ќе си изгаси светло. Чоколади сега свети Трифун зимјав месец. Имам тука Флорадикс, значи сирупи со витамини, значи исто така и за вас и за децата. Се грижиме за вашето здравје на целото семејство. Чекай се од кај да тргнам. Значи вака, винцето. Ето. Значи винцето се става прво, уз него иде кашкавалче, значи осоговски млечни производи, Да окей? се бајле кашкар И со газ- струја. Да се струја. И, еве, вака. И на крајот, значи, ако јас ќе ви дадам тука влошки, ама дај Боже да не им требаат во следните 9 месеци влошките. Ова само за мене или за сите? За сите давам. Мислите моја дечки Снежа стројник готово више. Па морам, да. Добро, дај ми ги краватите за да проверам кој од нив е вистински маж, затоа што викаат дека маж се станува кога ќе научи да врзува кравата. Добро, ти Владко си станав многу одамна. Мене лептир маж накома. За колку? За 30 секунди. Ја Давај им ги. битката. Ајде, давај, бирај си која машна сакаш. Ти имаш една? Плавата ја одбра, мисле црвената ќе ја земеш. Ево јас. Црвено-црната. Добро, се чекај сега. возвиш? Ќе имам, чекај, добро, сега да само видиме. Ја не знам да Ама со затворени очи. И прашањето, последното прашање е дали мажот е вистински целосен доколку не се оствари како татко. Значи, мижите, дајте ми 30 секунди да видам дали ќе сврзат машно за... Чекајте, вака, Владко. Добро, ама Не знам, таква е правилата. Таква е правилата. Може, 3, 4, почнете. Абе, мижете, бе. Јас сум готов. Со затворени Снежа, очи. ти си... Требаше да ми кажеш пелени да менјаваме, а не ова се. Готово, добро, стој. Владко, на толку брзоење машна. Ама сега дај пелени тука, ајде, Добро, пелени да спедиме. Драган, да видам кај тебе. Добро, Јас прв ти завршив. призна, не, добро. Кај Ѓоко е Дека не најдобро, знаеш, ти значи, си вежбал. Добро, бе, добро, со затворени очи, добри сте, топ сте. Фантастично, значи дали Па и ова може би е најубаво што сум ја врзнал до гледаш сега. и со затворени очи од сега да брзуеш добро. Затвори очи од сега готово, не па. Добро, Притисак, и тоа е едно нели од машкоста, барем символично, да кажеме, да. Може ли да биде мажот целосен ако не стане татко? Што мислиш?
Мислам, па и да. Да? Добро. Апсолутно да, јас сум за тоа. Добро. Не можам да зборувам за другите, за себе можам да кажам дека целосен сум откако ја имам ќер. Добро. Може, нели, секој има своја судбина, секој има свој пат, така што тоа е и мистерија на животот. Снежа, ја би сакал едно прашање од тебе, ако може. Значи, сега ние до сега зборевме, нели, на мажите и на гледачите и на машкиот дел од публиката. Кажи ти сега за мајчинството, до женскиот дел од публиката, за да ги покриеме темиве сите. Сега ти Што да им кажам, дека треба да станат мајки, дека дали убаво? Не, на пример, значи, дали тебе ти беше вистинска... Не постои никакво друго чувство и не постои никакво друго задоволство кое може да се компензира со задоволството и чувството да станеш мајка. Да се спореди. Значи не постои единствено, значи јас сум станала мајка кога имав само 23 години. Значи да можам пак ќе се вратам, иако значи и студирав и детето го доев и довршува факултет, значи станувајте мајки. Станувајте татковци. Па, ајде, Снеже. Па доста добро. Млада си. Па млада си. Имаш вино, имаш кашкавал. Имаш осигурачи, исклучи струја. Гасете струјата. А Владко, повелете господин, на крајот да завршиш. Што? Та-на-на-на. Ако Момент не на ми го вистината? прочиташ, ако не ми... Не. Морам да прочитам. Мораш да го прочиташ во камера, Знам Владко. кој е ова авторот. Јас. Значи известување. Во камерата. Значи, окей, да дам вовед. Значи, ова е алузија на оние прогласување на победи, јас кој ги правев, нели? Прогласување резултати. Така ќе Победивме во завршиме. Чешиново, Да. Блешево, Ајде. победивме во Пекчево, благодариме. Ајде, 3-4. И се вели известување од координаторот за демографската обнова. Аха. Значи, вели, почитувани граѓани, ви информираме дека демографската обнова започна. Не како најава, туку како состојба на терен. За месец јануари известуваме со конкретни бројки, не со проекции. Вели, во Делчево дојавме 20 бебиња. Раѓаме и во Неготино и Кавадарци. Браво за тиквешијата. Сум автентично ова. Вика, во Битала имаме 2 двојки и 1 тројка. Културен град, ама и продуктивен. Вие ќе правите скечеви од мене сега. Вели, во Охрид пристигнаат 10 бебиња, а по 3 нови жители довија Велгошти, Лакочареј и Ботун. Тивко, ама ефикасно. Чека, кај ви е Дебарца овде? Кај ви е... Уследниот извештај. Лесковец, значи не ви е потпол материјал. Февруари. Вели, со 8 машки бебиња во Штип и во Пробиштип. Исто толку и женски бебиња. Известуваме дека резервниот состав е пополнет. Значи во Источна Македонија, добро. Вика, посебно ја поздравуваме состојбата во Македонски Брод и Македонска Каменица, каде што и без гужва се работи на едината. Во Кичево има нови бебиња што кажува дека патиштата може да се чекаат, ама животот не. И конечно, во Крушево високо студено, ама демографски топло со 15 бебиња, а не е 2 август. Продолжуваме да броиме, да благодариме што учествувате. Благодарам. Добра ви е пресконференција. Снежа, кај ви текнала? Па гледаш ли како? Тоа да знаеш, сакам да биде реалност. Да, болја Многу пресконференција не сте ми смислиле, така што... Момци, знаете што треба да направите, така да... Тоа е се спремно. Ви благодарам Фала многу многу. што учествувавте. Ви благодарам многу на сите овие одговори. Верувам дека стимулирав. И да знаете, и јас верувам, ако ништо друго, позитивна енергија, затоа што во позитивна енергија и се создаваат деца. Кога е нешто, тоа души на пијанство, ама тоа не окажуваме. Добро. Ви благодарам многу што не гледавте. Значи, голем поздрав од тато Ѓоко, тато Горан, мама Снеже, тато Драган и тато Владко. Се гледаме. Поздрав!